Јас се чувствувам најсигурно пред лист хартија и пред мастило. Мислам дека се тоа материјалите на поетот, а што се однесува до моите песни. Исто мислам дека одговорите на тоа што представува за мене поезијата, кои се моите светови, теми, инспиративни врутоци и така натаму може да се најдат најдобро во песните. Мнозина ме прашуваат и ме прашаат од каде ми потекнуваат инспиративните врутоци. Јас одговарам конкретно и категорички дека тоа се две посоки, два врутока. Детството и пейсажите, Малешевскиот пейсаж поточно, каде што сум роден. Зошто детството? Затоа што детството не е само едно длабоко минато, една длабочина која што во нас останала како символ, како сонови, туку тоа е и една присутна сегашност и иднина, барем кај поетот и кај мене секако. Честопати теоретичарите го поставуваат прашањето за смислата на поезијата и пеењето. Има различни одговори, се разбира, и јас сум се прашувал многу пати која е смислата на пеењето. Некои пати сум доаѓал до заклучоци дека тоа е вонредно моќно и дека многу може, но има мигови и на сомнение кога поетот се прашува дали е навистина песната моќна и кога заклучува како што тоа беше случајот со еден многу познат поет Тадеуш Ружевиќ, кој што вели дека пеењето и нема голема смисла пред драмата на човекот што го обкружува и што ја доживува. Да знаеше за процепот посреде морињата што ги голта заедно пливачите со се храброст, неки истрчеш од својот јужен заслон. Ке беше само скришно изворче на зракот што дотечува во цутието од кое првин зачна нејзината дествена утроба. Дури потоа се настрвни мракот. Но пред да го здогледа човекот кај страда, ја виде може неа со венче и со прстен, чиста и шумна како семка што отворила врата пред плодната машкост на пролетниот ветер. Веќе имаше пукнатина во бакнежот. Водата бувна кон детското лице. Никој не виде што изнесе длабочината, но се го забележа мигот, расцуте овошката. Како ластарот полн сенки што ја префаќа светлината, така детето се креваше во снагата на момчето.
но не го виде темниот како за себе ја води невестата низ шумите на тагата. Звездите гаснеа. Тој пееше со глас над мајот. Во гласот темно збивтаа громовите и молнијата што паѓаше врз градините на рајот го хранеше салцрвот во јаболкото. Разгрануваа ранети и стеблата и сонот. Ликуваше ноќта во јатката на светлото, но тој и таа го принесува на пладне овошјето на својата досудена гоза. Под кората на плодовите со мрачното око, невнимателно пладнето се весели од сјајот, но ликува темниот таму кај што грми празникот и овошјето и чиниите му се до самите усни. Сал детето се јавува повторно низ зракот. Има звезда и коњот сонце. Бега сјае пред окото на темниот. Но оно му кај трча, Боже, расте темното од ништо друго, а од судбината што зјае. Но ликува темниот оному кај што грби празникот и овошјето и чиниите му се до самите усни. Сал детето се јавува повторно низ зракот. Има звезда и конј што сјае од сонце. Бега, сјае пред окото на темниот. Но онаму кај трча, Боже, расте темното од ништо друго, а од судбината што зјае. Ако се прелагани или залутани од чиста лудост гемиите среде далечната светлина на морињата. Ако денот им станал мачен поради процепот на неизвестноста, отворен во огледалото кое ги препозна. Оние со воден знак предскажани од судбината нека чекат да се отвори ноќта. Во неја тогаш на моропловците звезда водителка им се јавува, кој на брег ако не ги изведе, верно до дното ги прати каде им легнал во сонот, што го видоа во миг на ветер и луња мајките на идните љубовници на звездите. Кога слегуваше кон дното низ распупената рофја на езерото, дива ружа и месечина остана на брегот да му викаат по лицето. Како пастир под магли заспа под модрото стебло на водите, а одошто морен и скапоцен му е сонот, стана замајен рубин по кого се отимаат кубињата на планините. Кога слегуваше кон дното низ распупената рофја на езерото, дали да веникот или водата ја болеше. Ледена санта ни го приковала челото. Сега сме сами. Сосема спокојно ќе ги сочека водите телото и се што ќе се препознае во него. Сосема спокојно ќе се нахраниме со студ и смрзнат мрак, за да може да издржи светлината модрото тело на нашата воздишка идната пролет, која ќе избие посред окото на темниот на усните од обновените љубовници.
V šumi temni, temna crkva. Angelot što go pravi tamo, svetla ruba i volice čisto. V polnoj koga ptica kukavica v šumski vodi spušta teška pesma. Smiren toj na malteroce zrači, znaje. Ta što go ljubi temna i od ovoj lačke začne. Dobrata pesna i vinoto si sličat. Se čeka povtorno da sozre ono što zrelo i potem pak isto to se pretočuva ušte nekoliko pati. Za odnovo da se vratat prečisteni votalogot zajedno zemljete i sonceto, so se vedrio trud na vinogradarat. Svečeноста što izbi od pesната i viното treba praznično da se počitува, како што je почитуваат оние на Малтерот застанати пред садот полн со вино како пред чудо, кое не дека не го знаеја, но го славеа за да биде чудо. Иако, додека се причестуваа со крвта Божја, ножот разлиста во бакнежот на Јуда. Во свила, брокат, во мириси и тивки звуци, тој беше парче од руната светлина и се чинеше постојана веќе. Беше смирен како вода за солната. Беше озрачена ронка, фрлена од залезот во длабока долина да одзвонува долго, се додека не ја впие како ветена нежност во себе душата на самен човек, загледан низ сината скрама од плодовите наталожено од дишењето на мртвите. Испружено и прозрачно телото му беше балсамиран зрак, таен печат во темен саркофаг на женско срце. Тие што лелекаа по него таа ноќ. Модро цвеќе корнеа во грлото. А звезда и луња во тивкиот му пейсаж на лицето се огледуваа како во длабоко езеро. Го слегуваа и го слегуваа саноќ младото тело гробарите како фенер низ темните пластови на столетијата. Изморени, до коренот на ружата го положија да биде прозорец на флората, за поглед кон озон и виножита. Тие што копнеа по него ова идните пролети, кога градините разлистуваа под нежниот допир на исчезнатите, никош не знаеа точно дали повеќе него или ружите оплакуваат. А нему лицето по полнок секогаш почнуваше да му клокати во латиците. И многу што бараа лек од урок и осаменост, наслушнуваа со уво отворено како кон море. Но никој никогаш не узна
Дали мртовецот ружета или ружета повеќе го љубеше мртовецот во ноки? Додека се разговара нивните тивки сенки, нивните тивки светлини. Младици и стебла се од диви круши, цреши, сливи, јаболкници, оскоруши вишат. Од сутјето само греат. Им шета насмевка на невеста под кората. Сказната е: во неја бил влюбен духот шумски, ама смртта му е зела. Во жалта тој пуштил корен, станел стебло, разлистил во ној даб. Да, ела е што шуми. Чудно грее се водолот. Сутјето ги прават плавни столетијата. Од небото слегуваат и песната и болот. Врз малото птичие срце грозна со звездијата стежнала вселената. Пилето ја свалило тежината на крошните врз гранка лесна, од каде носи порака што вели за ветрината. Колку сјај, а колку мрак во модрата му песна. Во пролет си невеста од дрво. Река ти пее во коренот и ти цветаш. Само долината е зелен појас и те замотува во осаменост. Би дошол да те бакнам да не мирисаш на смртта.